СОНАС е председателскиот кандидат господинот Георги Иванов, кој што со големо задоволство можам да кажам дека не случајно е тука, значи не зборуваме денеска за неговата кампања, далеко од тоа, туку ќе зборуваме за неговите сваќања и неговиот пристап како долгогодишен познавач на граѓанското општество, на цивилното општество. Нашиот глас е нашата моќ. Имаме моќ и потребно е во процесот, значи на избори, да не видиме само наблюдувачи, туку е потребно да видиме активни учесници. Се е интерес и ние за тоа сме свесни и како и претходно што кажав, значи за да може да ги оствариме дел од нашите права, потребно е да видиме што е можно активни и активни граѓани, активни учесници во обществените текови. Потребно е да ги наметнеме нашите интереси и една од нашите препораки, кој што е и во самата брошура, е да се вклучуваме повеќе во политичките партии, меѓутоа да знаеме дека тоа не е брак, и да се наметнеме со нашите способности, затоа што тоа го имаме. И да не дозволуваме како граѓани, значи, да го подценат од другата страна нашиот глас. Имаме право на избор. Изборот е наш. И тоа никој не може да ни го одземе. Можеме да имаме институции во државата за се, можеме да имаме и закони за се, меѓутоа, ако немаме луѓе што имаат разбирање за обичните луѓе, ништо не можеме да промениме во обштеството. Тука е ключната улога на поединецот во обштеството. Токму затоа сакам ја мојата кампања во таа функција да биде, да промовираме дека со успешни луѓе се носи успехот на државата. И дека тоа што до сега не прикажувале како неуспешни, неспособни, не, без моќ да менуваме нешто, ни го наметнувале другите, затоа што едноставно на површина биле површни луѓе, што сакале само да ги уживат благодетите на власта, а не отчетот на тие што ги донеле на власт. Е, токму е тука е вашата моќ, бидејќи со изборување на правото на глас, вие обврзувате некого на кого му ја давате вашата доверба, тој за време на неговиот мандат да мисли на тие што му ја дават власта. Бидејќи ја голем дел од мојот живот потрошив за да ја сфатам улогата на оваа сфера, значи на општеството, знам дека работите што се случуваат на цела планета се случуваат и кај нас. Државите губат моќ да влијат на животот на обичните луѓе. Во услови на демократија, државата се помалку и помалку ќе има улога како што имаше во социализмот. Во демократијата веќе стануваат три играчи. Едно е државата, друго е општеството, трето е пазарот. Тука е иднината на Македонија да покаже дека не може да се очекува само од државата да ги решава проблем. Државата носи закони. Државата казнува, ама општеството наградува. Е, таа е промена што треба да се случува и гледам и кај вас во вашата организација. Ја ги читав вашите материјали и вие го имате оној дух што е вообичаен кај нас да се чека од државата да помага со закон, со мерка, со помош. Меѓутоа ги заборавате и овие две други различни сфери каде што се обврска нивна да помагаат на луѓето на кои им треба помош. Црквите со векови обстојувале затоа што им помагале на немоќните. Манастирите обстоиле затоа што се грижиле за немоќните. Тоа е нивна улога. Ние од црквите направивме најпрофитни друштва во транзицијата денес. Значи, тоа е моќта на општеството што мора да се негува и да се бара и да се прозива. И тука е улогата на медиумите, кои треба вие да ја користите, да им укажувате дека е обврска на религиозните заедници. Оти они се банки на доверба. Луѓето веруваат во нив затоа што мислат дека влада е природен закон и дека е нивна обврска и мисија да помагаат на немоќните.
Ако чекаме само државата да не ги врши работите, видовме како заврши во скандинавските земји која промовираа таа идеја за социјална држава. Еве, веќе се у колапс. Се потрошија фондовите и веќе се најуваат социјални немири. Оти државата, ако дава, ама она изима. Ама обштеството, ако наградува, благодето доаѓа за сите. Постои голема разлика измеѓу поимот инвалид на труд и инвалидски пензионер. За жал, ни претенишите во Собранија на Македонија, ни Министерството за труд и социјална политика, ни Фондо за пензионско и инвалидско осигурување не навлекува во овој проблем и ги поистоветува двете категории. Значи, оние делови од обштеството што се најгласни, прво нив им се решават проблемите. Оние што дигат најмногу галама, прво за нив мислат во владата. Така дојде да нашата политика, оваа транзиција, гаси само пожари. Значи, кој најмногу вика, најпрв добива решение. Вие најмногу сте тивки, најскромни, и вашите барања стално се последни. Меѓутоа, знам дека во оваа влада се прават напори сиве овие проблеми да се решаваат. Не може се преку ноќ, меѓутоа гледате, веќе почнуваат некои состојби да се менуваат. Бар ги казнија тие што крадеа од инвалидите, им ги крадеа пензиите, им ги крадеа фондовите, почна да се става ред. И тоа е најбитно. Како доаѓаме чекор до чекор, до таа европска регулатива, ние ќе мора тие стандарди и за слепи, и за глувонеми, и за инвалиди да ги имаме во нашата средина. Гледате, пред 10 години не беше замислено дека на факултетите може да има рампи, лифтови за инвалиди. Сега на целиот кампус на универзитетот, благодарение, сега можеме ние против човек да имаме било какво мислење, али тоа што го направи сопругата на поранишниот премиер Снежана Георгиевска, остана благовестие. Колку и да е критикувано, лифтовите, рампите остана. И доаѓаат сега на правниот факултет луѓе во инвалидски колички. Без никаков проблем. Тоа е она што ја го потенцирав, солидарност. Сите што можат треба да помогнат. Меѓутоа, тоа ќе стане систем која веќе ние преку преговорите кои ќе почнат за Европска унија, мораме тоа и на дело да го покажеме. Што сте направили за вас, кога ги бејавате овие 18, 20 години или 30 години, речем, ете имаме проблеми, идеме, постанови, едно друго, се бодиме, ќе дадеме кога си поставиме прашање, проблем некој наш, и шо ни гнојувате, едноставно, нас те инвалидите буквално во секој поглед не газат.